Овој простор околу храмот Успение на Пресвета Богородица во Штипско Ново Село вечерва и во текот на утрешниот ден ќе биде исполнет со штипјани, православни христијани, кои ќе дојдат да го одбележат големиот празник Успение на Пресвета Богородица, познат како Голема Богородица, кога Мајката Божја низ смртта преминала во вечен живот. Богородица е единствена жена во историјата на човештвото која го добила епитетот Пресвета. Се смета за заштитничка на бремените жени, на децата и на семејството. Богослужбата ќе започне во 17 часот. Се наоѓаме во навечерието на празникот Успение на Пресвета Богородица во истоимениот храм во Ново Село Штип, посветен на Успение на Пресвета Богородица. Имено овој празник се празнува уште од давнини во чест и спомен на покој или Успението на Мајката Божја. Вечер со почеток во 17 часот, вечерната богослужба ќе началствува митрополитот Брегалнички господин Иларион, ќе се изнесува плаштаницата на Света Богородица и ќе се прави опход околу храмот, литија, ќе биде положена во кувуклијата, за да можат верните луѓе да ја целиваат и да ја оддадат должна почит на Мајката Божја. За здравје, среќа и просперитет, присутните ќе можат да пробаат и од осветениот посен граф, кој во текот на денешниот ден го подготвуваа жени кои секоја година помагаат на овој ден во храмот. Останата е традиција векови наназад и години наназад да црквата подготвува постна вечера, бидејќи се наоѓаме во текот, нели, на богородичните пости, подготвува постна вечера за оние кои ќе дојдат да се укрепат, да каснат. Колку ни се силите, нели, толку и приготвуваме. Не можеме цел град да го нахраниме, но ете, за секој да има помалку, што велат народот, останала традиција да се вкуси од тоа постно графче и да се окрепат оние што дошле да се поклонат на Мајката Божја, за да можат после, нели, полесно да си одат дом. Во текот на утрешниот ден, утрината молитва ќе започне во 7, а литургијата во 8 часот.